сакам да честитам победата на делегацијата на Велс. Меѓутоа мислам At the beginning, I would like to congratulate to the national team of Wales for winning this match. Меѓутоа мислам дека на овој натпревар македонската репрезентација не заслужи пораз. But I think that the Macedonian team didn't deserve to lose on this match. Затоа што имавме неколку изгледни ситуации од кои 300% шанси. Because we had a lot of good chances for scoring, especially 3 concrete chances. Во поголемиот дел на времето имавме поголем посет на топка. We had the bigger possession of the ball during the match. Меѓутоа од тие создадени шанси не успеавме да реализираме ниту една. But from those chances and opportunities, we didn't score. Тоа фудбалери како што ги има велската репрезентација знаеа да го искористат и да го казнат. And the Welsh team knew how to punish our mistakes in the front. Во нашата репрезентација имаше неколку млади фудбалери и имаше 2 дебитанти кои според мене ги задоволија очекувањата мои сигурно и од фудбалската јавност. In our team there were some young players and 2 debutants, and I think that they played well on this match. Мислам дека можеби и неискуството на поголем дел од нашите фудбалери го реши на преварот, затоа што ние во екипата имаше 7 млади фудбалери со мал број на меѓународни натпревари. And I think that the unexperienced players in our team were decisive for the final result of this match because we have a lot of young players with not so many matches. Мислам дека пресуден момент беше шансата во прво полувреме која имаше Никол Черновски. I think that the crucial moment was the opportunity for scoring in the first half for us, Nikol Черновски. Меѓутоа среќата во тој момент не беше на наша страна. We didn't have luck in that moment. Затоа што ако успеевме да поведеме, сигурно ќе бевме во една поболна ситуација. Велс ќе мораше да нападне со сите сили, вака чекаше и до израз дојде според квалитетот кој го имаат одредени фудбалери како Рамзи, како Белами, едноставно дојде до израз како нивниот квалитет, така и нивното искуство.